Мигрантите кои ќе транзитираат по така наречената Балканска рута добија насоки како полесно да се интегрираат и во земјава. Фондацијата USAID Северна Македонија пред два дена на YouTube каналот објави видео во кое детално објаснува што може да добијат во Македонија како опција за започнување на подобар живот. Првата инстанца која треба да ја поминат според фондацијата е Центарот за интеграција, кој пред две години го промовираше и владата. Северна Македонија, како што е наведено во видеото, најпрво ќе треба да им обезбеди дом и сместување на бегалците, образование, вработување, здравствено осигурување. Оние кои ќе го добијат планот токму од овој центар по сите овие планирани точки, може да добијат и македонско државјанство. Мигрантите кои се стекнале со статус на лице под заштита, загарантирано добиваат сместување кое ќе им биде платено две години, додека сами не си обезбедат свој дом. Ако мигрантите пак бидат дел од програмите за интеграција на USAID Северна Македонија, може да добиваат средства за домување и повеќе од две години. Но не само фондацијата и нашето Министерство за образование, според видеото, веќе изготвувало програми за изучување на македонскиот јазик за полесна комуникација на мигрантите со институциите и околината. Илјадниците бегалци кои во транзитот до посакуваната цел ќе одлучат да останат во Северна Македонија, фондацијата им гарантира и вработување и дозвола за работа на една година, но и неопределено во зависности од статусот. Оние кои ќе се пријават во Агенцијата за вработување добиваат и загарантирано здравствено осигурување и социјална заштита. Во конечната фаза е добивањето на државјанството, во кое според USAID Северна Македонија, мигрантите стануваат рамноправни како и македонците. Актуелната влада во 2017 ја објави 10-годишната стратегија за интеграција на мигрантите, која детално го образложува секој сегмент од општеството за нивно полесно функционирање.